како Тони Робинс, пример, ти кажува едноставно како да размислуваш. Да веруваш во успех, да веруваш во напредок, да веруваш да живееш убав живот. Значи, ти ако не веруваш и ако не се трудиш, ако не се бориш да постигнеш целта, борење не е само земи пушка, пукај. Борење е да се образуваш, борење е да се организираш, борење е да се бориш против власта, пример сега, еве, пример ќе кажам со кривичниот законик. Си го променија, од 10 до 1 година беше за злосторнички здружување, што е малце, си го направија од 1 до 3, после 3 години застарува делото, милијардите и милионите што ги украдеа ги задржуваат. Не може. Значи, ова е направено невидена плачка. Е, сега, во ред е, тие се криминогени структури. Ние како граѓани треба да кажеме, пред 2 години излеговме на протест кога го променија законот. Имаме поддршка нула. 50, 100 души не можеш да собереш. И нас ни се смеат и велат: „Еве, гледаш, демократи не може да соберат толку и толку луѓе.“ Што треба ние да излеземе со сила да ги береме луѓето или да ги поткупуваме со пари? Не сме тоа. Ние сакаме со разговор да се каже: „Видете, не може да донесете закон“, тоа е борбата, тоа е она менталитетот да се издигнеме на самите себе, да го намалите законот, напротив, ќе го зголемите. Од 10 минимум до доживотна, значи, затвор, доживотен затвор за тие што крадат милиони, милијарди.